Македонија очекува забрзана интеграција во Европската Унија, изјави шефот на дипломатијата Никола Димитров по средбата со својот црногорски колега во Скопје. Црна Гора и Македонија ќе си помагаат при евроатлантските интеграции. Очекуваме Македонија по приемот на Црна Гора во НАТО да стане 30-тата земја членка на Алијансата, изјави Димитров. Стабилни и просперитетни општества за стабилен, интегриран и просперитетен регион. Имаме иста определба за заедничка европска и евроатлантска иднина. Му честитав на Срџан за приемот на Црна Гора во Алијансата. Како 29-та членка се надеваме и ќе правиме сѐ што можеме Македонија да биде 30-та земја членка на НАТО. Црна Гора како нова членка на НАТО ќе продолжи да дава полна поддршка на Македонија во интеграционите процеси, порача министерот за надворешни работи на Црна Гора Срџан Дармановиќ. Повторив нашата подготвеност со цел поквалитетно достигнување на стандардите кои сите нас ќе не препоручат за полноправно членство во ЕУ, да им пренесеме на македонските колеги стекнати искуства од досегашниот преговарачки процес. Истовремено, во разговорите потсетив и нагласив дека Црна Гора, како нова членка на НАТО, ќе продолжи да дава полна поддршка на натамошниот напредок на Република Македонија, но и на сите земји од Западен Балкан во нивните интеграциони процеси. Покрај средбата со министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров, министерот Дармановиќ на средби и со претседателот Ѓорѓе Иванов, претседателот на Собранието Талат Џафери, како и со премиерот Зоран Заев.